разговарам со поранешниот амбасадор Ристо Никовски. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден, поарнове наш. Господине Никовски, Зоран Заев ќе рече: не се криви соседите, крива е Македонија. Дали ваквите негови изјави ја подкопуваат државноста и колку ваквата реторика може да и наштети на позицијата на Република Македонија? Видите, кога обичниот граѓанин го следи ова што го изјавува лидерот на опозицијата, сигурно мора да си помисли човекот не е од тука, веројатно некоја друга планета. Ова не е само почеток на таа негова реторика, прво почна на Косово, кога спомна дека треба сите македонци да учат албански, а не обратно, а пред 10 дена, точно на 9 овој месец, на ТВ21, он рече, го праша зашто не го отвори случајот Монструм, нели го најавувал повеќе пати, а тој рече, знаете, не го објавив затоа што се тоа полувистини. И тоа ќе предизвикало незадоволство, нервози и слично. Знаете, полувистини се полулаги. А што станува со другите бомби во наводници што ги објави? Значи, тоа се полувистини со кои ги стресе темелите на оваа држава. Тоа е тежок криминален чин, да одите во јавност со полувистини, со полулаги и да создавате една длабока криза која го уништува и државата, уништува и македонскиот народ. Конкретно на вашето прашање, знаете, Македонија била бурето барут на Балканот, Македонија било јаболкото на раздорот. Сите соседи имале аспирации со векови, македонското прашање е на дневен ред 150 години најмалку, јас би рекол и 200 години, и тоа е резултат на тие историски синдроми, разбирате, кога сите соседи имаат аспирации према ова мало парче земја и према овој народ. Грција вели дека нема македонци, нема македонски јазик, нема историја. Бугарите тврдат дека ние сме неразбудени бугари, србите велат дека македонска православна црква нема, а албанците цело им изјавуваат за своји албански територии во оваа држава. Разбирате, што е чист идентизам. И сега на сето тоа, ние сме лоши соседи, па човек треба да биде навистина и глуп, и прост, и како сакате идиот, да не може да ги разбере тие работи. И дојдете со една таква теза во јавност и тоа надвор од земјата, значи дека ги подкопувате историските, фундаменталните и оние најстратегиски темели на оваа држава. Вие го рушите она што се градело, македонците го граделе како народ макар 150 години, да кажеме, во поновава историја и на крај, нели, во 44-та година создадува своја држава. И се тоа што се случува е де факто рушење на македонскиот карактер на државата. Не е можно на тој човек да не му е јасно, тука живее, дека што се случи во 2001 година. Тоа беше војна, првите 5 соопштенија зборуваат дека треба да се ослободат албански територии. Тој човек мора да знае дека Македонија се уште нема целосен меѓународен правен легитимитет, бидејќи не ни е признато името, а ние сме во сето тоа лоши, значи сите други биле добри. Мислам, тоа е една потполно извртена теза, тоа е и негирање на она најфундаментална истина и тоа мора да има тешки, длабоки, нечесни политички амбиции. Очигледно е дека човекот не може да дојде на власт, сваќа дека му е крај на политичката кариера и во тој очај кој го очигледно обзема, тој веќе спремен на све. Многу опасно и најстрашно е све да знаете што неговите сопартици, тоа е една сериозна партија, тоа е една голема партија, тоа е една, има тамо луѓе кои ги разбираат овие работи и чудно е што никој од нив не се јавува и да каже, чекајте, јас не го делам мислењето на овој човек. Јас мислам дека раслојувањето на партијата ќе почне многу побрзо и после се тоа се случува, ние одиме на референдум де факто на 11 декември и ако народот се тоа го проголта и не го осуди, па мислам дека не заслужуваме да имаме сопствена држава. Ја слушнавме реакцијата од владеачката ВМРО ДПМН и велат се виде намерата на Зоран Заев и се виде зошто бил предизвикан пучот и 2-годишната политичка криза во Македонија. Дали вие во ваквите настапи на опозицијскиот лидер Зоран Заев гледате смислено и однапред испланирано сценарио? Видите, сето што се случува во Македонија веќе 25 години е строго контролирано и спроведувано сценарио. Целта е да се затвори македонското национално прашање и на тој начин да се трансформира државата во нешто што ќе биде некој сублимат на етнички заедници, односно на некакви племенски заедници. И знаете, војната во 2001 година беше финалето на тоа. Таа војна не успеа, затоа стапи во планот на дневен ред дојде планот Б.
со планот Б, де факто беше Охридскиот договор, се растури оваа држава. Оваа држава можеби никогаш нема да може да се врати во една нормала, затоа што се создаде, се игнорираше уставот, се промени уставот, се игнорираше македонскиот народ. Вие знаете дека во собранието дојде предлогот за промените на уставот, со кој беше избришен македонскиот народ. После тоа се врати, меѓутоа, велам, со сите елементи кои се ставени во Охридски договор, де факто државата е нешто што се очекува да не биде функционална, разбирате. И се тоа што го прави сега Заев, тоа е дел од тоа сценарио. Кризата во која поминуваме последните 2 години е апсолутно странско масло, без оглед што го, дали се прислушкувало во нашето МВР или имало и странски служби. Странските служби снимаат све, разбирате, една Меркел биде снимана и сите, не може Македонија да не биде снимана. И сето тоа е дел од тоа сценарио. Така да сега одиме према финализацијата на тоа сценарио и целта е на менаџерот на оваа криза, на тоа сценарио, тоа е Вашингтон, да се дефинитивно прекрсти Македонија. Затоа сите овие напори се во насока да капитулира македонскиот народ, да се прифати тоа завршена работа, фета комплише, викат дипломатите, и да ние прифатиме некакво ново име со кое ќе се избрише македонскиот народ. Ова ќе биде една некаква заедница на не знам, племенски групи, која де факто полека и полека ќе оди во некакво раслојување и бидејќи се уште не е завршен онај расплетот на постјугословенската криза, Македонија со вакви политики на еден неодговорен, крајно неодговорен политички лидер, оди да биде монеда за подкусурување, да ја плати највисоката цена тој расплет и со еден единствен збор да го снеме македонскиот народ. Велам, нешто неодговорно, ова е невиден политички скандал, ова е нешто што мора да го повреди секој обичен македонец, не мора да биде патриот, нека си биде обичен граѓанин со некакво чувство национално, на ова мора да реагира и тоа мора да го покаже на изборите. Велам, изборите ќе бидат еден навистина плебисцит на овој народ и ако народот не покаже све за своето собствено обстојување, мислам дека лошо ни се пишува. Сакам да го слушнам вашето мислење во оној друг дел од изјавите и најавите на Заев за редефинирање на државата, за воведување на двојазичност на цела територија, па дури сега во Швајцарија спомена дека треба да се излезе од рамките на рамковниот договор. Го прогласува ли со ова опозицијскиот лидер Зоран Заев рамковниот договор за мртов и колку неговите вакви најави можат да станат реалност? Видите, таквите најави за среќа не може да станат реалност, бидејќи македонскиот народ низ историјата покажал дека е свесен, дека знае кој и што е и дека секоја се бори за она што му е универзално право, нели така. Меѓутоа, тоа е една голема опасност што го најавува и знаете, во суштината Охридскиот договор беше катастрофален за државата, со една единствена позитивна нотка, а тоа беше унитарниот карактер нејзин. Меѓутоа, тој унитарен карактер се цело време негира, игнорира сите овие 15 години од војната во 2001 година и круната на тоа е федерализацијата, двојазичноста, разбирате, и на тој начин де факто се оди во разбивање на државата, затоа што први кој ќе го снема македонскиот народ, кој ќе биде тој прекрстен, разбирате, оваа држава станува непотребна и тоа ќе води до нови војни, нова Балканска војна и нешто што ќе биде страшно и затоа тоа не може да си го дозволи никој и тоа ќе биде спречено. Меѓутоа, тие обиди да се постигне максимумот да се игнорира македонскиот народ се апсолутно на маса, апсолутно реални и со нив се сочуваме секој ден. Знаете, со Охридскиот договор кога беа направени тие етнички заедници, де факто се игнорира основното дипломатско светско правило, основата демократско, не дипломатско, основната демократија е да владее мнозинството. И бидејќи македонците се едно двотретинско мнозинство скоро оваа држава, што се направи? Се направи дека имаме етнички заедници. Што се случи во Пржино? Имаме пак 4 овие поглавици кои потпишува договор, каде 2 албански партии и 2 македонски партии се еднакви де факто.
И исто како со Охридскиот договор, значи продолжение на Охридскиот договор, со тоа што целта е да се игнорира мнозинскиот народ. Се наметнуваат решенија кои ќе бидат некаква консензуалност, разбирате, што е апсолутно надвор од демократијата, решенија кои за жал со цел глас ги промовира лидерот на опозицијата, кои де факто го уништуваат основниот карактер на оваа држава и владењето на мнозинството. Ако го дозволиме тоа, ако дозволиме да една мала група може да наметнува своја релативно мала група, мислам едно малцинство да го наметнува својот став и своите политики, значи ние де факто одиме контра на сите меѓународни движења и светски движења. И во тој контекст мора да спомне и фактот што мислам, не знам кој го кажал тоа, Заев пропагира некакво граѓанско општество. Граѓанското општество е убиено во сршта со Охридскиот договор. Затоа се направените етнички заедници. И знаете зашто е тоа? Затоа што преку тие етнички заедници и групи, разбирате, можно е влијањето од надвор. Имате сега етнички партии, кои се, еден дел знаеме сите, кои се под директна контрола од Вашингтон, тие ги следат нивните инструкции, а во граѓанско општество, кога имаме сите кои ќе бидеме и се бориме за правата на секој граѓанин, а не на поедини групи, разбирате, ние ќе имаме навистина на демократија, вистинска демократија, каде што ќе се грижиме за секој граѓанин, а не да се поделиме на некакви вештачки етнички заедници, кои де факто водат во еден ќорсокак и водат во нефункционирање на државата. И основниот, ако сакате, недостаток на Охридскиот договор е што не кажа јасно и гласно, тоа намерно беше направено, дека македонскиот јазик е тој што ќе обединува државата. Македонците во Тетово, Гостивар, од своји потреби ќе учат албански, а не може да учат албанците, македонците во Ресен, во Битола, каде или нема албанци, или се многу мал број. Затоа што тоа се извитоперени природи, извитоперени политики со една единствена цел да се игнорира македонскиот мнозински народ и да се затвори македонското прашање на штета на нас македонците. Господине Никовски, ви благодарам за овој разговор.